Едноставно нема друг извор и немаме алтернатива освен членството на Европска Унија, кој што како стратешки пат започна во 91-ва година од независноста на Македонија. Се поставува прашањето дали намерното запирање на европскиот пат не е форма на државен удар. Кога се знае што треба да се направи, кога ниту едно поглавје не е отворено, а четири земји кандидати за Европска Унија беа на заедничка во еден ден меѓувладина, посебни, се извинувам, не заеднички, но во еден ден одржани меѓувладини конференции. Албанија и Црна Гора, понатаму Молдавија и Украина, кој што видовме како го решава проблемот со Унгарија, после смената на власта во Унгарија. Јас сум скоро две години овде, гледам дека постои можност и за дискусии, и за конфронтации на многу теми, но кога се работи за овие точки, многу е важно, секако со наша помош, да се постигне консензус. Најмногу за изборниот законик, потоа кривичниот законик, на кој што ќе се навратам подоцна, кога ќе дојде време за прашања, но мора да се постигне консензус. Ова е, што би рекол, важно да се каже од страна на нас како Европска Унија. Исто така добро е да се добие добра оценка во однос на извештајот од ЕУ. Ова се навистина основни елементи кои што се важни.